вечер, почитувани гледачи, во уште едно ново издание на дебатниот магазин Клик Плюс на телевизија 21. Вечерва со мене Љубиша Цветковски. Во каква кондиција е буџетот? Со предложениот ребаланс од пред два дена владата го скрои најголемиот буџет досега од 4,37 милиарди евра. Ќе има ли пари за граѓаните, за инвестиции, за вакцини? Дали ќе живееме или ќе преживуваме? Вечерва за сето ова ќе зборуваме со Димитар Ковачевски, заменик министер за финансии. Добро вечер, Ковачевски, како сте? Благодарам за прв пат во Клик Плюс. И Гордана Димитриевска Кошовска, член на извршниот комитет на ВМРО-ДПМН и поранешен технички министер во преодната влада што беше пред изборите. Добро вечер, Кошовска, како сте и вие? Добро вечер, благодарам на поканата и двајцата за прв пат во Клик Плюс, се надевам дека пријатно се чувствувате во студиово, иако жешки се темите околу бројките, многу ми навела дека бројките се менливи и никогаш домашниот ЕСП не излегува на пазар. Така е и со буџетот. Буџетот практично е најзначајниот документ кој што го носи една влада, односно го предлага влада, а го гласа парламентот на секоја држава и тој ги отсликува политиките и програмите кои што една влада ги спроведува во период од една година. Со тоа што ние и минатата година и оваа изработивме фискална стратегија и стратегија на јавен долг кој што има средноручен карактер од 2021 до 2026 година, значи една петгодишна рамка во која што ги предвидуваме и ги креираме политиките. Да, за рамката и она што е предвидено, но Ковачевски, дали има пари во буџетот? Тоа е прашање на кое што можам со сигурност потврдно да ви одговорам. Дали буџетот е во добра кондиција се гледа од две клучни бројки. Тоа е прво како се реализираат приходите и како се реализираат расходите. Приходите во буџетот за 2021 година се реализираат над проекциите, односно над планот кој што беше предложен. И исто така, нормално се над она што беше остварено во 2020 година, додека расходите се реализираат редовно и се реализираат дури и предвремено, кога се работи за исплата на пензии и кога се работи за исплата на одредени други социјални трансфери. Никогаш, секогаш приходите се помали од расходите. Еве и според фискалниот бројач на Министерството за финансии, од предмалку, 41,87% се приходите, 43,71% се расходите. Точно. Република Северна Македонија, парламентот изгласа буџет на предлог на владата во кој што беше проектиран дефицит на буџетот, како и во сите години во изминатиот период од постоењето на нашата независна држава, освен во една, мислам, кога имавме остварено суфицит. И тој дефицит, нормално, постои план за негово финансирање. Тој се финансира од домашни и од странски извори на финансиски средства, дел мултилатерални финансиски инвеститори, дел билатерални финансиски инвеститори, кои што имаат традиционални односи со Република Северна Македонија. Приходите, добро е што оваа година се остваруваат над планот, бидејќи тоа ни дава заможност во ребалансот кој што веќе владата го усвои, да може да се направи одредено прилагодување кон по-продуктивни ставки во буџетот. Да, за сите тие ставки ќе разговараме во продолжение, но она што секако ги интересира и граѓаните и напоменав пред почетокот на емисијава дека сакам прво тоа да го разговараме. Што станува со ДДВ-то за намалување на електричната енергија? Дали и каква ќе биде оваа мерка со оглед на фактот што се уште регулаторна комисија се нема произнесено за евентуалното зголемување на цената на електричната енергија, бидејќи компаниите веќе имаат доставено барање за зголемување на цената. За да се амортизира овој ценовен скок кај најголемиот енергенс, кој повлекува многу други зголемувања на продуктите, како ќе одреагира владата? Дали оваа мерка е популарна и дали е предвидена во ребалансот? Прво, ова е одлично прашање и се работи за сериозна тема.
Зошто? Затоа зашто прво електричната енергија е енергенско што сите го користат, како домаќинствата, така и стопанството. Второ, добро и од еден друг аспект, а тоа е дека ние се наоѓаме во посткризен период, а во секој посткризен период, особено после вакви кризи, какви што имавме во 2020 година, крајот на 2019, 2020 цела година и првиот квартал, 2021 година, секогаш после такви периоди, кои што се периоди исполнети со дефлаторни влијанија врз цените, следува период на инфлаторни притисоци врз цените. И доколку ги погледнеме извештаите на Министерството за економија, например, на Германија, или на Министерството за труд и економија на Соединените Американски држави, извештаи кои што ја редовно ги следам, тогаш и кај нив може да се примети дека постои притисок на базичната инфлација над 4%, и тоа особено на прехранбените производи, на енергенците, како и 10-кратно зголемување на транспортните трошоци. Што се однесува до електричната енергија, цената на електричната енергија одредува регулаторна комисија за енергетика. Таа има своја методологија, јас сега не ми навлегувам во објаснувањето на методологијата, бидејќи ќе направиме практично киднапирање на емисијата. Меѓутоа, секој од учесниците во формирањето на цената, од незиното производство, дистрибуција до наплата кај граѓаните, учествува со одредени своји трошоци и со своја маржа. При тоа, нормално, со 18% учествува и ДДВ-то во таа финална цена. Она што можам во моментот да ви го кажам е дека во моментот кога Регулаторна комисија за енергетика ќе објави новата цена на електричната енергија, тогаш се разбира дека и владата, согласно со цената која што ние не знаеме во моментот која е, бидејќи има барања на компаниите кои што учествуваат во ланецот на производство и дистрибуција на електрична енергија, ги има доставено до регулаторна комисија, кога тоа ќе биде направено, владата, како и во изминатиот период, ќе донесе правовремен и вистински потек во однос на незиниот дел на учеството во цената, а тоа е данокот на додадена вредност, кој што исто учествува во формирањето на цената. Финална, кај потрошувачите. Значи, се размислува на овој потек, значи, намалување на ДДВ-то, значи, сите, од 18 на 5. Сите опции се отворени, согласно со калкулации. Вие кажавте 18 на 5. Да. Меѓутоа, треба да покажат калкулациите дали е 18 на 5. Може не е 18 на 5. Треба да ја видиме цената и да видиме во однос на тоа како ќе треба да реагира владата. Значи, ја не би сакал да приодицирам нешто врз основа на две непознати. Првата непозната е колку ќе биде цената. Де факто имаме инфлаторен притисок врз цената, кој што потекнува од посткризниот период. И врз основа на таа финална цена, ќе ги носиме одлуките во владата во однос на ДДВ-то. Кочевска, дали ова решение или информација што излезе во јавност дека може би ќе има намалување на ДДВ-то откако ќе се формира цената на новата цена на струјата, бидејќи вие и како партија одамна реагиравте дека и најавивте дека ќе има ценовно зголемување на струјата, особено во вака критичен момент постковидна ситуација, кога стопанството, кога бизнисите, кога граѓаните се буквално исцрпени финансиски. Значи, најпрво да заклучам од она што го кажа господинот Ковачевски, дека тие калкулираат, односно, нивните пресметки се да не дојде до промена на цената. Ова, што го кажа тој, значи следно. Ако имаме пораст на цената на струјата, ние ќе го намалиме ДДВ-то, меѓутоа крајниот ефект кај граѓаните ќе остане ист. Значи, со ова вечерва, ако разбирам добро, испраќаме порака дека нема граѓаните ништо да почувствуваат. Е сега, по однос на тоа, дали, значи, околу инфлацијата, исто така морам да напоменам дека инфлацијата, за она што го спомена тој, во Германија или Америка, инфлацијата е резултат на нешто сосем друго. Заживува економијата, имаме зголемена побарувачка и така натаму. Во Република Македонија имаме зголемена инфлација како резултат на зголемени увозни цени и како резултат на цената на струјата. Ако се сеќавате после избори, прво што беше комплетно некоректно, Регулаторна комисија за енергетика на 1 јули секогаш носи одлука за цената на електричната енергија.
Минатата година не ја донесе заради тоа што имавме избори, беше комплетно некоректно да го направи тоа после избори, да зголеми струјата. Ние прво што направивме после тие избори беше ги направивме протестите токму против зголемувањето на цената на електричната енергија. И не случајно го направивме тоа, затоа што ние знаевме дека тоа ќе повлече поскапување на многу други производи. И ако погледнете вие како се движи стапката на инфлација, ќе видите дека уште минатата година имаме од месец јуни повисока стапка на инфлација, со тоа што во август забележуваме посериозен скок, точно како резултат на покачувањето на цената на струјата, и тоа трае во континуитет. И ако го погледнете извештајот на Светска банка, односно пролетните прогнози кои што ги дава за шесте западно балкански земји, ќе видите дека тие констатира дека Македонија има највисока стапка на инфлација токму како резултат на повисоката цена на електричната енергија. Тука и Босна. Е, сега, ако ние дојдовме да се споредуваме со Босна, тогаш значи да прогласиме денес банкрот и тоа е тоа, немаме држава. Сакам нешто друго, значи да напоменам. Цената на електричната енергија во Македонија одамне најголемиот дел на либерализиран пазар. Ако се сеќавате, 2018 година, кога се смени власта, тогаш уште како вице-премиер беше господинот Кучан Гюшев, донесе одлука за либерализација на пазарот на електрична енергија и како резултат на тоа, нели, договорија некои пазарни цени. Потоа постоеше некој договор помеѓу Елен или денешна ЕСМА и Евана, во кој што ги утврдија цените по кој што ќе продаваат, Елен ќе му продава на Евана. Тоа меѓутоа, е обврска формирањето на регулаторна комисија? Не, сега тоа сакам да го кажам. Обрска... Значи, вака, 38% од цената сега на електричната енергија ја регулира регулаторна комисија за енергетика и 8% заради обновливите извори на енергија. Сето останато е резултат на либерализираниот пазар. Така да, ако Елен има 1 милиарда денари загуба за 2020 година, очекувањата се дека Елен ќе бара повисока цена, бидејќи производните трошоци очигледно е кај Елем се зголемили, како резултат на тоа и продажната цена ќе биде повисока. Да, според вашите проценки, колкаво би можело да биде зголемувањето на електричната енергија? Имате ли направено? Така, сега последните податоци со кои што јас располагам се дека Елем му продава на Евана околу 38 евра за 1 мегават, а производната цена на Елем барем во едно друго време беше некаде 41-42 евра за 1 мегават. Е, сега тргнете од таа математика, па понатаму, навистина, меѓутоа, никогаш во последниве 10-11 години јас кај Елем не сум видела волкава загуба. Како резултат на тоа, очекувањата се дека ќе имаме посериозно зголемување на електричната енергија. Бидејќи, повторно ќе кажам, еден дел од цената е либерализиран. Дали оваа идеја на владата или разрисувањето, што еве и Кубачевски го кажа вечерва, дека не е дефинитивно, прво се чека нели официализирање на цената, дали може би намалувањето на ДДВ-то од страна на владата од 18% на 5% може да го амортизира тој ценовен скок за нас граѓани? Значи, тоа е тоа сега што внимателно го слушав заменикот министер и ви велам. Они калкулираат за накрај ефектот да излезе дека граѓаните ќе плаќаат повторно иста цена. Значи, оној момент од 18 на 5 или 0 нема ефект да почувствува граѓанинот, бидејќи даночната основица ќе се зголеми и на таа даночна основица и 5% да се стави, повторно цената, односно сметката што ќе ја платат граѓаните, ќе биде иста. Значи, прво би сакал во однос на инфлацијата. Ние имаме, и тука мора да направиме поделба на фискална политика и на монетарна политика во една држава. Фискалната политика е во надлежност на владата, која што се реализира и ефектуира преку буџетот за секоја фискална година, додека монетарната политика и каматните стапки и стапките на инфлација се во надлежност на Народната банка на државата. Ние имаме стапки на инфлација, кои што се во рамките на една стабилна монетарна политика и така е во целиот изминат период. И Народна банка тоа го менаджира на едно исклучително високо ниво, кое што е потврдено од сите меѓународни институции. Во однос на инфлаторните притисоци, не постои разлика. Банка, не, сакам ова да го објаснам за граѓани. Изголемување на инфлацијата. Значи, доколку, прво, Народната банка точно знае како да ја менаджира ситуацијата. Зошто? Бидејќи
и фискалната политика беше поддржана со малку порелаксирана монетарна политика. Вие знаете дека Народната банка ја намали ескунтната стапка на 1,5. Пред само еден месец беше намалена на 1,25%, историски најниска, за да може да се врзга свеж капитал. Исто така, ние како влада внимававме да не направиме краудинг аут на финансиските средства од банките и затоа правевме баланс на финансирањето на дефицитот и на мерките од меѓународно задолжување и од домашно, со цел да останат доволно средства оно колку што е потребно за стопанството, додека инфлаторните притисоци, дел од нив се нормално врз основа на вбризгана поголема маса на финансиски средства во државите, значи ако ги погледнеме мерките во Соединените Американски држави, во Германија и така натаму, дел од тие финансиски средства преку меѓународни финансиски институции и ние користевме, тоа прави инфлаторен притисок. Зголеменото производство и зголемените трошоци на транспорт исто така прават зголемен инфлаторен притисок. Ние само ако земеме, во последниот месец имаме 46% зголемено производство во државата и 71% искористеност на индустријските капацитети, што е еднакво на предкризниот период. Значи, индустријата се враќа таму каде што беше во предкризниот период. И тоа ги прави тие притисоци. Во моментот, во светот, помеѓу сите економисти, јас анализирав неколку од нив, значи од нобеловците Кругман и некои други, а постои дебата колку долго ќе бидат инфлаторните притисоци. Дел од нив велат дека тоа ќе се стабилизира до крајот на годината, дел имаат одредени аргументи кои што велат дека тоа ќе трае уште една година до 2023 година. Во зависност од кој сектор. Но клучно е и фискалната и монетарната политика да го помогнат за здравувањето на економијата и да помогнат раст во посткризниот период. Значи, тоа се клучните цели на фискалната и на монетарната политика во Република Северна Македонија, во земјите во окружувањето и во целиот свет. И тие се проектирани во растот кој што го имаат и Европската Унија и нашите партнери. Например, Европската Унија проектира раст од 6%, а германската економија проектира раст на бруто домашниот производ од 3,6%, и тоа е добро за нас, бидејќи тоа се наши трговски партнери. Добро, ние имаме во однос на цената на струјата, само да дообјаснам, а секоја влада мора да биде одговорна, да го следи стандардот на населението, учеството на електричната енергија и во буџетот на населението и во трошоците на стопанството, и преку своја можност за интервенција, тоа е единствено она која што е во надлежност на владата, и не само на владата, бидејќи промената на данокот на додадена вредност се предлага од страна на владата, меѓутоа се носи од парламентот. Значи, вие не можете да смените данок во влада, тоа се носи во парламент. Ниту да, можете сепак, да го смените со... Но сепак така тоа да... се средства кои се планирани во ребалансот на буџетот, но доколку се намали... Ребалансот на буџетот, да не го мешаме со промена на даношни стапки и на било как. Зошто? Бидејќи приходите во буџетот, ја веќе ви кажав, дека се остваруваат над проектираното. И со овој ребаланс, практично, ние правиме попродуктивен буџет, бидејќи ги зголемуваме капиталните расходи, меѓутоа, веројатно, за тоа ќе збориме подоцна. Јас се извинувам, морам само нешто да надополнам. Значи, убаво вака теоретски звучеше за инфлација, ама пак ние не се разбравме. Инфлацијата на Запад е како резултат на зголемена поварувачка. Инфлацијата во Македонија е резултат на увозните цени и покачување на цената на електричната енергија. Од тој аспект, Народна банка нема механизам ова да го контролира и да не ја префрламе вината сега на Народна банка. Овде ка владата може да направи замрзнување на одредени цени и така натаму, се они бидејќи не знаат како да излезат од ситуацијава, односно покачувањето на цената на струјата кое што го направи, и сега ајде Народна банка, не знам, во оваа ситуација Народна банка нема механизам да се разбереме. Повторно ќе кажам, топката е кај владата. Е сега, и по однос на цената на електричната енергија мора уште една работа да ја заклучиме. Еднаш сака либерализиран пазар, бидејќи Европа го налагаше тоа, меѓутоа либерализиран пазар не предвидува дека вие имате население кое што е сиромашно и како резултат на тоа ви вели вие одите по пазарни цени. Е, сега ние либерализиравме пазар, па сега пупу не важи, што направивме, цените одат нагоре, не можеме да го контролираме тоа, и сега правиме дополнителни механизми да го коригираме ова што се случува. Човекот кој што ја направи либерализацијата на пазарот, сега веќе не е во влада, а владава не знае како да се справи со овој момент. Ова е многу многу сериозен проблем. Да, но Кочуска кој што не може да се врати назад топката, така... бидејќи
Прво, да се точно, ние, така, ние 90-та година сменивме обществено уредување од социализам во капитализам. Така? Да, Ковачевски. Капитализмот предпоставува либерализирани пазари. Да. На либерализиран пазар, на либерализиран, како сите пазари. Да. Оние пазари, кои што во државата се значени за животниот стандард на населението, или кои што се предмет на монополско влијание на компании, постојат регулаторни тела кои што ги регулираат. Во енергетиката постои регулаторно тело за енергетика, да. Во телекомуникации за телекомуникации, во пошти за пошти, во води за води. Врз основа на методологија, постојат разни методологии за формирање на цени, тие формираат цената врз основа на трошоци и маржа на учесниците во тој процес. Во однос на, и сакам уште еднаш да спомнам околу инфлаторните движења, ако се зголеми побарувачката, и се зголемат светските цени, тие нормално ќе влијат и во Македонија. Вие не можете на прехранбени производи да... Ама немаме зголемување на поварувачка, имаме зголемување на цени. Ние имаме зголемување во Македонија и на личната потрошувачка, и на јавната потрошувачка. Колку беше минатата година, колку е сеа минатата година, за прв квартал имавте 0,3 пат, сега имате 0,4 раст. Сега имаме 1% раст и ќе имаме до крај на година 10% раст на извозот и ќе имаме 4% раст на... Значи сега збориме за личната потрошувачка, 4% и 4,3%. Тоа вие проектирате. Ја ви викам дека 0,4 имате сега раст во однос на минатата година. Ние пак се видиме на крајата година, и ќе ги гледаме проекциите. Точно, така е. Да. Ќе ги гледаме. Ќе ги гледаме, но она што исто актуелна тема е од денеска и свеже и би сакал од вас двајцата да го слушам вашиот коментар, се однесува на ребалансот на буџетот и најавата од владата дека за прв пат, согласно колективниот договор што ги имаше подпишано со синдикатите, дека ќе има регрес за годишен одмор за администрацијата, за оние кои се под капа на буџетот, кои земаат плата од буџетот. Но реагираа денеска дел од синдикатите и исклучени се голем дел од нив дека нема да добијат кап популарен К15. Ковачевски, за каква прво, бројка се работи и кој се е предвиден од прво, административците да земе К15? Во однос на К15, тоа е регулирано согласно со колективниот договор, да. Во гранковите синдикати кои, да, што го имаат уште подпишано пред кризата 2019-та, така е, беше тој, и доколку владата врз основа на тие колективни договори, тоа имате изјави и на председателот на синдикатот кој што ги представува, а тие вработени, доколку владата не е исполни таа своја обврска од колективниот договор, а се работи за бројка до 30.000 работници кои што треба да добијат, ја сега не би ги набројувал, да, точно, да, 27.000 административци и дел не се... Но и тука здравството, полицијата... Значи, не збориме ние за иземање, зборуваме за колективни договори кои што се важечки и врз основа на кои работниците, доколку не биде исплатен К15, односно регрес за годишен одмор, имаат право да поднесат тужба пред надлежен суд, при што државата ќе го изгуби тој и потоа преку извршител да прати. И судски трошоци, и регрес, и извршители трошоци. Така да, многу е јасна одлуката во однос на исплата на тој регрес врз основа на колективен договор. Ја не би имал што да додадам тука. Кочевска, што правиме со останатите кои ете не се во колективниот договор што владата го подпиша 2019? Па тоа е комплетно една нели нефер политика или нефер третман кон јавната администрација. Уште кога председателот на владата спомна колку пари се издвоени за К15, беше јасно дека голем дел од јавната администрација нема да добие К15. Меѓутоа сега, вака слушајќи го замеников, си го поставувам прашањето, зошто минатата година имавме предлог од владата првично за намалување на платата, или два месеци нели предлог имаше за минимална плата на цела јавна администрација, а во исто време се подпишувал колективен договор, и зошто минатата година, бидејќи тој вели сега ќе не тужат и ќе не добијат, па тие секако може да тужат и да добијат, заради тоа што имаме вакуум период, односно од моментот кога го подпишале договорот до денес, ние го добиле тој К15 за таа година. Значи, кажете ми се што ќе правиме по однос на тој дел. И што правиме по однос на моментот дека цела јавна администрација нема ист третман.
Јас не можам да разберам како може една влада да донесе ваква одлука и притоа селективно да каже дека со тие што подпишале ќе добијат К-15, то вие што не подпишале нема да добијат ништо. Вториот момент, што комплетно е неприфатливо исплата на К-15 во услови на корона криза, кога приватниот сектор, моторот на економијата, оној кој што создава и ги дава приходите на буџетот, не може плати да исплати, а ние во исто време од буџетот трошиме пари и даваме за К-15 на јавна администрација. Овие непродуктивни трошења во овој момент ќе направат сериозни проблеми на еден пократок рок, јас би рекла, бидејќи гледаме и Светска банка и МММ притискаат постојано за една фискална консолидација и ние на крај ќе се соочиме со фактот дека ќе имаме една болна фискална консолидација. Јас верувам дека на крајот ќе се сведи и на социјални немири, поради тоа што тој е буџетот. Ние не можеме да ги распределуваме другачие парите. Не знам како ќе функционираме за две години од денес. Да не го спомнувам и моментот покачување, значи очекувањата дека каматните стапки ќе растат. И ова не го кажав јас. Еве го каже господинот Никола Поповски, кој што не е член на ВМРО ДПМНЕ. Тој сега, колку што знаме и во Народна банка, негде во Советот, значи внимателно го слушав на една емисија, кај што вели, многу внимателно со задолжувањата, бидејќи после оваа криза ќе имаме зголемување на каматните стапки. Дали знаете 1% зголемување на каматните стапки, каков ефект ќе има на нашиот буџет? Со оваа изложеност која што ја имаме сега, ние ќе имаме дополнителни 71 милион евра трошок. Да, може би тука Народната банка ќе интервенира повторно. Не можам дека Народната банка да интервенира воопшто. Значи ова се меѓународни текови. Тука јас не викам дека владата ќе е крива, но пак ќе се вратам. Минатата година требаше многу внимателно да се троши, годинава повторно треба многу внимателно да се троши, поради тоа што ние веќе го имаме преминато оној прак или онаа црвена линија што ја зборуваме. Очекувањата за зголемување на каматните стапки стојат и ќе се случат. Да ги погледнем историски наназад кризите. Сега во моментот имаме јавен долг во однос на бруто домашен производ на светско ниво на исто како што бил во Втора светска војна. После Втора светска војна, кој ќе погледнеме анализа што се случува со каматните стапки, и ова може да се погледне на сајтот на МММ, го има. Значи, ќе видите дека каматните стапки растат. Значи, очекувањата и тоа што го зборувал господинот Никола Поповски било реално. Ке имаме покачување. Сега ние во такви услови, со 1% ви велам само промена, ние ке имаме 71 милион евра с големен трошок. И ние сега се однесуваме непродуктивно, селективно, во исто време. Некој ќе добие, некој не. Комплетно, значи... Може ли да се избегне селективността за која што зборува Козовска, особено во делот за К-15? Знаете како, економијата има една добра страна, тоа е дека дозволува плурализам и секој може да ги толкува економските текови на начин на кој што смета дека тие ќе се одвиваат. И затоа постои... Да, секогаш 2 и 2 се 4. Значи, прво, во однос на еден предлог од минатата година од март за одредено намалување на плати во јавна администрација, а заради прво солидарност, прво господјата Кочовска и јас бевме членови на економскиот совет на техничката влада каде што тоа прашање се разговараше и мислењата беа поделени во однос на тоа како таква една мерка би влијаела на агрегатната побарувачка во државата, бидејќи во време на криза она што вие сакате и што мора да го направите е да одржите агрегатната побарувачка на ниво да не ви падне, затоа што ако падне агрегатната побарувачка, тогаш целиот систем ќе се сруши. И сите мерки кои што беа направени, од првиот до шестиот сега пакет, се правеа за одржување на агрегатната побарувачка и за одржување на понудата да може неа да ја мечира. Со оглед на тоа, дека ние имаме минимално губење на работни места, дека во моментот во овој квартал имаме историски најниска стапка на невработеност и имаме зголемување на вработеност, сите од Fitch, Standard & Poor's, MMF кажаа дека тие мерки дале резултат. Ја не ќе монопол дека јас сум учествувал во правењето на тие мерки и сега тие мерки се добри. Меѓутоа, резултатите кои што ги дадоа, тие резултати дадоа резултат да ги задржиме работните места, да ја задржиме кондицијата на економијата, која што се враќа со на исполнетост на индустријскиот капацитет, искористеност на ниво пред кризата, и
да имаме економија која што може да оди напред и во таа функција се прави и овој ребаланс и овој ребаланс сега. Само во контекст на ова блиц прашање, најмногу откази според податоците се во ниско платените дејности на 26.000. А точно? Токму тие се генератор малте не за создавање. Значи, ако ги погледнете анализите, ако ги погледнете анализите, имаше неколку аспекти на вработеноста во оваа криза. Прво беше што еден дел од вработените заради затварање на бизнисите, социјално дистанцирање, прекинување на синџири на добавување и така натаму ги изгубија работните места и тие веднаш влегоа во системот на заштита од страна на Министерството за труд и социјала при губење на работно место со дотирање од страна на државата и така се зголемија и трансферите во тој дел. Дел од вработените се појавија како невработени бидејќи тие биле дел од сивата економија и тоа добар дел. За да може да добие финансиска помош, тие мораат да се пријават во системот. И така, а во однос на дел од вработените, кои што се изгубени во однос на најниско платените, дел од нив, и постои за тоа и денеска имаше анализа, која што мислам дека Finance Think ја презентираше, дел преминале од плата од 13.000 на повисока, и тие не се веќе во најниската, а дел од нив биле на договор за дело, кои што најлесно се прекинуваат. И тоа се ефекти кои што ние ги увидовме и во време на кризата, бидејќи се појавија вработени, тоа е добро, кои што сега се во системот, изборуваме за десетици илјади на вработени, кои што не биле пријавени, мораат да бидат пријавени за да можат да остварат или помош работодавачите, помош, или 6.000 денари еднократна помош. Значи тоа се ефектите и тие се позитивни ефекти. Тие се позитивни, значи не беше лесно во оваа криза, да се од една страна задржи кондицијата на економијата, значи да се задржат 100.000 работни места, да се помогнат населението, оние со најниски примања, без примања, самохрани родители, пензионери со ниски примања, да се одржат на повисоко ниво на приходи со дотација од страна на државата за да се одржи агрегатната побарувачка и вие и сега кога ќе ги погледнете билансите на компаниите, ќе видите дека најголемиот дел на компании кои што работат во широка потрошувачка во Македонија ја имаат зголемено своите приходи. Па дури и ако го погледнеме данокот на добивка е поголем за 7,6%. Да, не разбирате? Значи дека има компании кои што остварили добивка. Да, особено оние од здравствениот приватен сектор. Не е само тие не можат да остварат 7,6. Значи ние зборуваме за компании во прехранбена индустрија, широка потрошувачка да. И така натам, и имаше добар дел на индустрија кои што беа погодени и се уште се погодени. И тука зборуваме за текстилната индустрија, зборуваме за кожарската, чевласката индустрија, бидејќи да не заборавиме. И Германија и Австрија до пред 2 недели беа се уште под локдаун. И тие дури сега се отворија. Нивните магазини беа полни, не беше испорачена цела сезона и затоа државата реши да ги помогне со две плати и дополнително со шести пакет, оние најпогодени индустрии сакаме да ги помогнеме и со бескаматни кредити за најпогодените индустрии. Кошовска, ваш коментар во делот на помошта што државата ја дава на засправување со ковид пандемијава и шесте пакети во контекст на ова што и Ковачевски го зборуваше до сега. Дали е многу пати имам коментирано на таа тема. Насочена во делот особено на намалување на губењето на работни позиции. Тоа го констатира и Светска банка дека точно нашите мерки биле насочени кон само зачувување на работните места и заради тоа ако го погледнете пак сега ќе се вратам на извештајот од Светска банка ќе видите дека во делот на директна помош на компаниите сме катастрофа и под просекот на земјите од Западен Балкан. Така да тука јасно е дека владата се борела за зачувување на работните места. Меѓутоа сега кога сме поднос на овој податок кој што и пред некој ден премиерот го спомна дека стапката на невработеност во Македонија се намалила. Морам да спомнам дека во 2013 година, кога беше ВМРО на власт, дојде до начин на поразличен начин на пресметка на невработеноста во Македонија, односно невработените се поделија во две групи, на активни и пасивни. И активните се тие кои што ги гледаме, колкава ни е стапката на невработеност точно од активните. Тогаш СДС силно реагираше на овој начин на промена на пресметката. Е сега, она што ние денес го имаме, е следно. Во делот на активни баратели имаме избришано за првите 4 месеци 20.511 лица.
Тоа се за месеците јануари, февруари, март, април, со тоа што најмногу во месец март 17.302 лица се избришани. И ова веќе дава една сосем друга пресметка, величи дека овие лица се вработиле. Не се вработени, значи што се случува? Ако се сеќавате минатата година, владата донесе една уредба со која што кажа дека Агенцијата за вработување нема нели да ги бележи вработени, невработени и така натаму заради ковид пандемијата. Таа уредба престана да важи. Луѓево, активни вебаратели имаат обврска еднаш во месецот да појдат во Агенцијата за вработување. Да, и ги толерира 30 дена. Кога не ги... Агенцијата ви се јават и ви понудат некоја работна позиција. Така, и доколку неколку пати истата ја одбиете, ви се бриша. Губи правото на... сега имате избришано 20.000 лица и не знам више за шо правиме муабет и какви пресметки правиме. Значи, мешаме баби и жаби. Тука е проблемот. Имавме зголемување, значи, од пасивни ве влегоја во активни, од активни во пасивни заради мерките, еднаш носеа мерки за активни, еднаш носеа за пасивни, но фактот дека имаме избришано 20.000 лица ги прави пресметките малце поразлични. Прво, никој никого не избришал. Значи, секогаш постои во цел свет активен барател на работа и пасивен барател на работа. Да, согласно важечкиот закон за кога се носеше решението, кога се носеше решението за финансиска подршка на невработени, синдикатот се сложи и пасивните баратели на работа, односно тие се небаратели на работа, да бидат опфатени со мерките. Не се небаратели, се пријавуваат на 6 месеци еднаш. Небаратели, знаеме што значи, е природна стапка на невработеност. Тие се пријавуваат, така? Меѓутоа, може би обавуваат некаква друга економска работа. Тоа не може никој да знае. Тоа е сива економија. Точно. Така. И затоа имавме и дел кој што се појавија во... 50.000 кои што се пријавија во официјалниот систем за да можат да ги остварат да придобивките од економските пакети антикризни на кои што ги имаше предложено владата и изгласано парламентот. Че многу се јасни бројките, ова се бројки од Завод за статистика. Не, ова се бројки која што ги кажувам од Агенција за вработување. Фактот дека се избришани, нека излезе утре Агенција за вработување, нека каже колку активни баратели на работа се избришани и зошто пресметките се другачи. Ова не се јавни податоци. Не може никој да избрише активен барател на работа. Како може кога нема да се... Ви кажувам, така? Еднаш месечно треба да се пријави. Не се пријавил. Затоа што пасивните влегле во активни. Сега, зошто дискутираме за нешто? Колегите од информативната, токму ќе проверат прашате ги колку се избришани. И во месец март. Видиме овој податок и потоа ќе ги вкрстиме вашите коментари и размислување. Да се вратиме, почитувани, на главната носечка тема вечерва, предложениот ребаланс на буџетот тежи 4,37 милиарди евра. Кога се очекува Ковачевски да биде на влад, на собрание пред пратениците? Имате таква информација или се уште? Значи, буџетот владата го донесе на седницата во вторник. Тој, согласно процедурите, ќе биде поднесен во собранието. Собранието има законска рамка во која што се носи буџетот. Значи, расправата прво започнува на Комисија за финансирање и буџет, која што трае одреден број на денови со амандманска расправа и потоа уште продолжува расправа на пленарна седница, пошто следува и гласање на буџетот. Јас сметам дека во текот на месец јули ребалансот на буџетот ќе биде донесен и ќе биде ставен во функција. Предгодишните одмори, но што до тогаш, Кошовска, која е вашата клучна забелешка? Знам дека го имате гледано и анализирано буџетот и како партија, имавте неколку реакции. Што е клучното на што треба да се обрне во моментов во ребалансот на буџетот или да се промени? Значи, прво, најотговорно тврдиме дека премногу оптимистички се планирани приходите и дека нема да имаме толкава реализација на приходи, поготово што далеко сме од заживување на економската активност. Да ги погледнеме месец јануари, феврари во делот на реализирање на приходите, да ги погледнеме и од првиот до петтиот месец, ќе погледнеме каква е ситуацијата. Ако навистина имавме добра реализација на приходите, ќе имавме и навремено поврат на ДДВ во износ во кој што барем беше на ниво од минатата година, што не е така со петти месец. Немаше да имаме 135 милиони евра обврски на државата, јавните предпријатија и акционерски друштва во државна собственост кон приватниот сектор, доспеани зборувам, за недоспеани тоа се
плюс средства. Може така ли да... вака, се извинувам и за двајцата, може ли да одиме накрсно Ковачевски веднаш да кажете дали ќе имаме проект, исполнување на проекцијата или само тоа е на картија ставено? А како со забелешките Кочовска кажува, вие веднаш сега да... Сега ќе ви кажам, кога да се носеше буџетот за 2021 година на парламентарната расправа, еден од попроминентните пратеници на ВМРО, ДПМН, излезе на парламентарната говорница и кажа дека, прво, и тоа беше објавено секаде, прво, овие проекции во буџетот за 2021 година се тотално погрешни и нема шанси во првото полугодие да се остварат приходите кои што се проектирани. Тоа беше кажано. Второ, ова не може да биде финансирано и Македонија ќе мора да издаде две евроврзници. Ни првото е точно, ни второто е точно. Значи, за ова постојат стенограми и постојат изјави, веројатно и гостувања на телевизија. Ја бев во собрание, јас го бранев буџетот до последниот момент на неговото гласање. Прво, сите приходи во буџетот, без исклучок, се остварени над проекциите. И затоа ние немавме ребаланс. Зошто намекате поврати, зошто имате 135 милиони евро обврски доспејани? Еве кажете. Прво, вие сега зборувате за обврски. Вие зборувате за обврски на предпријатија, на општини, комплет го взимате целиот систем, на крај ќе почнеме да зборуваме и за меню компаниски поравнувања. Не. Не може буџетот тоа се да го покрива и ребалансот на буџетот. Па таму друго, има, па точно општините кај се. Не, ние така. Треба да зборим и за рочноста на обврските. Па за доспејани ли зборам? Што се доспејани? Да. 135 милиони. Доспејани, дали се со 5 дена, со 10 дена, се не може да влегуваме во таква расправа. Ама ви растат да правим... 120 ви биле ние, на крај може... на годината, 135 ви се бе мола. Ако сакате да правиме ребаланс на буџет, шведска маса, па секој да си бира по една бројка да си вади, тогаш ќе правиме. Ама јас ви кажувам врз основа на што е направена проекцијата. Проекцијата е направена врз основа на раст на бруто домашниот производ од 4,1% во 2021 година. Светска банка, МММ, имаат блиски проекции до нашите, тие се разликуваат до 0,5% како и секогаш, и тоа се базира на зголемување на бруто инвестициите од 8%, зголемување на личната потрошувачка од 4%, зголемување на јавната потрошувачка од 4,3%, 10% зголемување на извозот и 11% зголемување, 10,6% зголемување на извоз и 11% зголемување на увозот. Сето тоа на нас ни дава за право, како и остварувањето на приходите во првото полугодие, да можеме да предложиме ребаланс во кој што прво има зголемување на приходите, оти тие реално се тука и реално ќе ги има. А ако гледаме од аспект на бруто домашниот производ, точно е дека во првите три месеци заради пролонгирање на кризата тој имаше реално намалување од 1,9%, меѓутоа ако ги земеме април и мај месеци, тогаш ќе гледаме исклучително зголемување на индустријското производство, зголемување на извозот и зголемување на увозот, што значи дека сите агрегирани податоци на крај ќе доведат до зголемување на бруто домашниот производ и до остварување на овие проекции. И кога зборуваме за расходната страна на буџетот, таа е зголемена, но со тоа што сите непродуктивни трошоци се замрзнати на ниво од првичниот буџет или намалени, и имаме зголемување на капиталните инвестиции за 26,6%. Да, во однос на оригиналниот план. 7 милиони евра субвенции трансфери. Ве молам, бидејќи премиерот кажа само 50 милиони евра за земјоделците и студентски оброк. Ве молам до детали граѓаните да слушнат во 207 милиони евра што имаме испланирано зголемување. Да не зборуваме дека таа ставка е историски највисока од кога е СДСМ на власт. И тука е целата корупција. Но кажете ми за овие 207 милиони евро по евро, денар по денар. Каде ќе идат парите граѓаните да слушнат? Каде ќе се потрошат нивните пари? Прво, граѓаните мора да знаат дека во вие зборувате за субвенции и за трансфери. Да. Студентскиот оброк е нешто што не постоело. И тоа ќе биде воведено и врз основа на законот и тој ќе чини некаде околу 200 милиони денари. Добро, тоа се 3,5 милиони евра. Имаме зголемување на 3 милиарди, сега ви зборувам за зголемувањата. Имаме зголемување на 3 милиарди, за 3 милиарди денари на субвенциите во земјоделието. Исто така имаме зголемување на ставките кои што се однесуваат на здравството, односно зголемување на ставката за набавка на вакцини. Како може вакцините да не ги предвидите? Ко
кога беше иницијалниот буџет. Ова е надвор од умот. И сега значи, повторно ги предвидувате. Тото, и сте знаеле да планирате. Имаме зголемување на износот за поврат на ДДВ, бидејќи имаме сега поголеми износи на ДДВ. Што има што врска значи, сега субвенции и трансфери со повратот на ДДВ? Молам. И тоа оди во нето ДДВ. Не, значи, ајде не ги буниме граѓаните. Не ги буниме. Да стигнеме до 207 милиони евра. Тоа е ставка која што облегува во трансферот и која што се враќа на граѓаните. Не е точно. Апсолутно точно. Ве молам. Значи, сите тие средства кои што се однесуваат на трансфери, се однесуваат на враќање на парите кај граѓаните. И тоа се потврди. Ние имаме социјални трансфери за зголемена социјална помош, бидејќи оваа влада ја зголеми социјалната помош. Имаме трансфери кои што се однесуваат на еднократна помош за невработени лица, за активни мерки за вработување и така натаму. Тоа е балансот и ова што и кошот се зголемени суми во кажа. И ние сега имаме зголемување, јас на вас ви кажувам дека зголемувањето најмногу се наоѓа во капиталните инвестиции. Зошто? Бидејќи гледаме раздвижување така, на економијата. Не, така, дупло имате субвенции и трансфери, не ми ги објаснивте 207 значи, милиони кај се. Ја може да ви ги објаснам, ќе седнеме повторно и ќе седнеме ставка по ставка 207 милиони. Значи друг така, момент, велите социјалната помош ви расте. Вие ќе ја водите емисијата, тогаш ќе се објаснуваме со ставка по велите социјалната помош ви расте, а цело време се фалите дека народот живее подобро, дека сиромаштијата се намалува. Како може сиромаштија да ни се намалува и социјална помош да расте? Комплетно несватливо едно со друго. Социјална помош и минимална плата не разговарам. Зборувам за бројки. Затоа зашто минималната плата, знаете колку беше? Колку сега знаете колку е? Кажете ми економисте, кажете што ќе се случи на покус рок еве сега што ќе се случи? Па, еве, во однос на продуктивност. Во моментот кога СДСМ предложи да се зголеми минималната плата, вие Љубишта сте новинар кој што цело време е вклучен во тековите. Кои беа ставовите на ВМРО-ДПМН? Да, во принцип беше против. Да. Ќе се изгубеле работни места, ќе паднала продуктивноста. Се изгуби работни места, не се изгуби. Што? Па Светска банка и ММФ имаат во нивните извештаи нотирано дека не е нормално ова да расте. Продуктивно. Друго. Не е пропратено просечната плата расте затоа што ние имаме финансирање на придонесите на одредено ниво за зголемување на платите. Значи да се разбереме. Имаме влада која зголемување на социјална помош, зголемување на сите додатоци, зголемување на минимална плата, зголемување на просечна плата. Ве молам за просечната плата. Земите ги сите извештаи. Ве молам. Па што ќе ме молите, земите ги извештаи, значи, земите ги по индустрија. Јас многу добро го имам ова образложено. Кога имате тројца вработени, од кои двајцата имаат по 20.000 денари плата и третиот има 10.000 денари плата, просечната плата е 16.667. Ако не се лажам, сега веќе и бројки во дамна сум ги пресметувала, кој ќе изгуби овој ниско платена работа што има, просекот на тие двајца по 20.000 денари е 40 делено на 20.000 денари. Значи, комплетно е нешто различно. Ние имаме ситуација кај што имаме вработени кои што губат ниско платени работи. И сега друг момент. Постојано се фалите со индустријското производство за месец април, кое што е пораснато во однос на нула, нешто што лани не функционираше. Срамота е да не биде пораснато. Што се случува со бројот на вработени во индустрија? Прво, бројот на вработени... Паѓа! И вие како мислите прво, да ви расте тој... Дека паѓа. Ве молам, па отворете на Државен завод за статистика и погледнете. Ако ги земете бројките за и точно на имате напишано и детектирано во ревалансот, дека и... просечната плата во индустрија ви расте, е точно заради ова. Затоа што исто бројот така, на вработени паѓа. Ако земеме паѓа. Само еден сегмент од индустријата, тирзовите да ги земеме, таму 1% е зголемена платата. Тие беа сите на минимална плата и под минимална плата. Не е точно и тоа. Исто ви, сите беа под минимална не плата. Не е точно. И тие се пораснати за 1% и бројот на вработени е зголемен. Имаме дел кој што од 13.000 отидува во поголема плата. Се тоа е зголемување на просечната плата. Субвенциите направија беа одлична мерка за зголемување на прочитајте на си во ребалансот што сте напишале за индустријата и ќе биде јасно како за индустријата. Значи има напишано во ребалансот за првите 3 месеци и потоа за растот во месеците кои што следуваат после. Да, истите тие месеци кога ни паѓа бројот на вработени во индустрија. Кога ни сега паѓа... имаме зголемување од 46% во последниот месец и предпоследниот месец на индустријското производство. Зголемувањето на индустријското производство со себе носи и зголемување на вработените и зголемување на извозот во извозните во гранки. Сега не можеме да кажеме зголемено производството, све друго се намалило.
Како може да го кажеме тоа? Значи, па, ви ако се друго се намалило, како се остварува овој бюджет? Во однос на нула од лани, предходните месеци не беа такви. Ако се намалило, како имаме 12,8%, ма ние имаме базна година минатата во месеци кога. Ајде кажете ми јануари и феврари. Се се намалило сега. Јануари и феврари. Година... Кажете ми јануари и феврари какви ви беа приходите? Ве молам кажете ми какви ви беа. Јас имам можам да ви кажам од 1 јануари не, до 10. Значи не сериозно е. Вие сега го анализирате месец април кога сме биле затворени. Не го анализирам месец април. Се од нула е плус. Ја анализирам до 10 јуни, тоа е денес. Значи, повторно. До денес. Се анализирам повторно. Да ги гледаме. Видите, сега ние може да правиме шведска маса, ја ви кажам. И ги си гледаме јануари, ги си гледа господја Кочовска, ја ги си гледам февруари, вие ги си гледате март. Да, зависи и која година. И а, ги интересува. Значи, ја ви зборам шите гледачи ги интересира 10 јуни што е. 10 јуни. Сега, епа, тие сигнали се позитивни. Дека во месеците кога лани бевме затворени, а годинава сме поарни супере. Прво, вие тоа ми кажувате на мене. Имаме ефект на кризата во првите три месеци од годината. Значи, сега не може да кажеме дека да, нема. До 25-27. За да здравевме да, или не после јануари. Вие зборувавте дека готова, значи, за здравевме мерки ние... не предвидувавте. Како не предвидувавме? Само 50 па, милиони евра. Кои што ВМРО ги закочи 50... во парламент. Не можеме да ги донесеме. Циркус не, значи, там. Е, како то, не е точно? Апсолутно не е точно. Много добро знаете кај беа закочени. Па ја ке ви покажам слики како си излегуваат и ние седиме таму, не може не ги донесеме. Не е точно. И тоа не можам да го прифатам како такво. А, вие не можете да го прифатите, ма сите гледаме на телевизија. Не е точно. Меѓутоа, ако бевте на време... Кога се море било парламент да се донесат мерките? Од денес до утре не знаете. Фискалната прво... стратегија пред неколку месеци до сега и една недела после тоа ребалансот каша и поправи се бројките. Не, тоа, вашите фискалната бројки, стратегија е кристално јасна. Фис... Во колку ви се приходите за 2021 во фискалната стратегија? Ај ве молам. И хайде, колку остави се во ребалансот? Идам. Па ќе ги видат граѓаните кои ќе излези ребалансот. Почитувани, дали на крајот може да резимираме дека буџетот е во добра кондиција или на овој ребаланс до крајот на годината може да очекуваме нов? На овој ребаланс до крајот на годината нема да има уште еден ребаланс. Нема да има уште една евробрзница. Се што е предвидено за финансирање на буџетот ќе биде направено преку повлекување на заем од меѓународниот монетарен фонд, бидејќи ние сме членови таму. Преку повлекување на траншите од меѓународните мултилатерални инвеститори и тоа доминантно за поддршка на стопанството. Преку Европската Ковачевски од ММФ да се повлечат пари. Ке ги видиме калкулациите, ке ги видиме калкулациите, бидејќи ние сме членка на ММФ и на крајот ќе биде донесена одлуката. А со тоа што сакаме да направиме, кога зборувавме во односи на каматните стапки, би се навратил на тоа, бидејќи значаен дел е како ќе се покријат тие средства. Во однос на финансирање на јавниот долг постојат не само висината на јавниот долг како параметар кој што се мери, туку постојат уште два критериума. Едното е ризикот на јавниот долг во однос на рочноста и ризикот на јавниот долг во однос на каматните стапки. И тие се мерат врз основа на методологии кои што се меѓународно признати методологии кои што ги користи и Република Северна Македонија и врз основа на нив ние имаме одлично портфолио на кредити со кои што го финансираме, што со кои што ја финансираме државата. Значи тие се исто така јавно, исто така јавно достапни. Во однос на финансирањето на расходите, веќе ви кажав дека покрај дека сите дискрециони, односно прво сите недискрециони трошоци на државата, а тоа се пензиите, социјалното, здравството и така натаму ќе бидат финансирани како што беа финансирани и досега, ќе биде зголемено финансирањето на економските активности, а тоа е помошта на компаниите за зголемување на инвестициите, за зголемување на иновативноста и така натаму и дополнително и добар дел од дополнителните инвестиции, да, од дополнителните капитални инвестиции ќе бидат пласирани преку Развојната банка, бидејќи се покажа дека компаниите ги сакаат кредити од Развојната банка и таму ќе имаме кредити со 0% каматна стапка за оние кои што се од најпогодената индустрија. Исто така ќе имаме и репрограм на компаниите кои што користеа држат на кредитите за и на помошта за компаниите кои што користеа поддршка на инвестиции во насока на репрограмирање и на одложување на враќањето на кредитите со цел да ја потикнеме нивната ликвидност во текот на цела 2021 година и дополнително владата ќе излезе што со уште една стратегија, а таа се однесува на финансирање
на стратегија за финансирање на забрзан економски развој преку воведување на алтернативни начини, односно на дополнителни начини на финансирање покрај од јавни извори на финансиски средства и од приватни извори на финансиски средства, и тоа ќе биде правено, односно веќе се работи врз основа на Јункер планот и врз основа на планот на Бајден во Соединетите Американски држави за воведување на нови начини на финансирање преку зелени обврзници, развојни обврзници, и се работи на нивно моделирање, на нивно имплементирање и нормално на нивно управување, бидејќи сакаме тоа да биде направено на најпрофесионален начин по сите светски стандарди, со оглед на тоа дека ќе биде вложуван приватен капитал. Тоа мора да биде институционално поставено, зашто нормално дека ќе имаме и консултантска помош од нашите партнери од Светска банка и од другите институции, бидејќи тие мора да имаат високо ниво на доверба, каде што приватни инвеститори ќе може да инвестираат во наменски зелени индустрии, развој на иновации, истражување и така натаму. Кошовска, кога го слушавме сега заменика министеров и професор Ковачевски, многу убави размислувања, идеи дава и на момент како да се исклучивме дека сме тука. Дали, што мислите вие? Да, мака 4 години зборува, па просечната стапка на раст на БДП е 2,4%, а не 5, како што ја предвидуваат, од ова што многу добро зборуваат, пишуваат, теории, еден куп стратегии, колку саката. Меѓутоа, она што загрижува најмногу, по однос на буџетот и нашата иднина, пред се, го гледам преку два параметри. Едниот параметар е каква ни е покриеността на капитал, односно како се движат капиталните расходи во однос на социјалната помош, и тие во континуитет се намалуваат. Ако некогаш биле 5 пати поголеми од социјалната помош, денес имаме 1,39 пати поголема капиталните расходи во однос на социјалната помош, што кажува дека сме социјална држава и воопшто не размислуваме за развојни проекти. Може да пишуваме се, ова се факти. А исто така, еве да го погледнеме и другиот индикатор, тоа е трансферите кон пензискиот фонд во однос на капиталните расходи. Повторно ќе видиме дека ситуацијата и таму е алармантна, што значи дека она за кое што се реагираше во минатото Социјалдемократскиот сојуз, денес значи само го влошува и ситуацијата станува пострашна. Во однос на капиталните расходи само би споменала едно нешто, бидејќи еве сега за прв пат тие поголем дел од средствата ќе издвојат за фондот за иновации, технолошки развој, за развој на банка и така натаму, и тие ќе одат преку капиталните расходи. Па вака заменикот министер ќе го замолам да ги издвојат ако може, како во минатото во буџетот што беа издвоени, имаше капитални расходи за основни средства, односно инвестиции, каде што гледавме патишта и така натаму, нели згради и здравство и така натаму опрема, и имавме еден друг дел кој што значеше докапитализација, трансфери за докапитализација, како што на пример ќе биде случајот со Развојнава банка. И секој ќе ги погледнете тие податоци, а ние успеваме, нели, тоа да го математички изведеме од податоците кои што ги има, нели, на располагање во Министерство за финансии, ќе видите дека во минатото, во периодот на владење на ВМРО-ДПМНЕ, 87% од вкупните капитални расходи точно биле за основни средства, она што треба да биде двигател и мотор во економијата. Сега имаме 81%. Ние во овие капитални расходи во овој период сега имаме и капитални расходи за невладени организации. Тоа министерот може да го види. Јас минатата година значи го констатирав тоа додека бе во министерството, така да јас не гледам ништо развојно тука, пак ќе кажам, хартија трпи се. Меѓутоа, кој ќе излезете од тука и кој ќе видите реалност и дека народот живее многу потешко, дека компаниите се потешко се справуваат со ситуацијата, дека бруто инвестициите ви паднале како што ви паднале, и никогаш во периодот на владење на СДС не биле. Но факт е исто така дека последиците од ковид кризата не само македонската економија и граѓаните ќе ја чувствуваме тука, туку и... Требаше за тоа да внимаваме, ние пак не добивме одговор за 207 милиони евра, како што минатата година за еден куп расходи не добивме одговор. Исто како што денес гледаме, купуваат возила, слушаме некои градоначалници, таму ручаци си прават, а народов страда не може да си купи маски. Тоа се факти. Прво, една дилема да расчистиме околу капиталните инвестиции. Ајде и да финишираме. Прво, во кризна година, 2020 година. Да, но Република... не попусто велат дека најдобрите инвестиции во криза се инфраструктурните. Тие се тие кои што движат. 2020 година ние имаме 16 милиарди инвестиции, 2013 година 16 милиарди инвестиции. Значи
бројките што зборувате, цениве, буџетот, што зборуваме, апсолутни вредности за проект. И од економија 30 милиарди за оваа година на список инвестиции. Не постојат инвестиции во невладини како што кажува госпоѓа Кочевска. Не постојат. Значи постои урбанизам и градежништво, водовод и канализација, проект за водоснабдување на отпадни води, гасификација, водовод и канализација. Ве молам на конто реконструкција на министерство. Транспарентно, ако има министерство. Да, за боле на вистината, втори сте после одбрана. Проверете ги подоците за транспарентност. Со такав обем на информации ние оперираме и сме втори. Да. Значи, многу кратно се информациите кои што ги комуницира Министерство за, за финансии по-големи и по-обемни од сите други министерства. Тоа мораме да го признаем. Не стигнавме само значи, да ни кажа за Менихов 22% реализација на капитални весо. Мај, како ќе стигнат уште 6 милиарди плюс? Значи, во однос на капиталните инвестиции, тоа точно, и тоа е јавно достапен податок, 22% се заклучно со мај, ние воведовме механизам за наградување и казнување на буџетските корисници, што значи дека сега, на полугодие, односно на крајот на јуни, сите оние кои што ги немаат реализирано инвестициите, односно буџетите кои што им се доделени, тие буџети ќе им бидат одземени и ќе бидат доделени таму каде што има поголема реализација. Она што сакаме да го постигнеме со дополнителните инвестиции од 26% на основниот буџет и да стигне до 30 милиарди денари инвестиции е клучно, значи преку Развојната банка и инвестирање тоа ги зголемува бруто инвестициите. Бидејќи зборуваме и за јавни инвестиции, и за приватни инвестиции, значи да расчистиме, тоа е 16,7% паднати во првиот квартал. Тоа е зголемување на бруто инвестициите и ние на крај ќе завршиме на годината со 8% зголемени бруто инвестиции во однос на минатата година. Со 8% ќе имаме зголемување на бруто инвестиции и тоа ќе влие на бруто домашен продукт. Ќе се видиме пак на крајот. Па ние секако да се видиме сите, јас би сакал да на крајот да сигурно нема корона криза, сигурно нема до крајот година да пуштиме некој друг во дебатата. Така да, буџетот ќе биде реализиран така како што ребалансот е предложен. Веројатно некаде кон ноември ќе имаме одредени кои што се пренамени и усогласување, бидејќи тоа редовно го прави секоја држава пред крајот на годината, онаму каде што има послаба реализација да се префрли таму каде што има потреба за поголема. Не остваривте 106 милиони евра приходи, годинава ќе е многу повеќе. Да се надеваме дека и ковид пандемијата и последиците од истата ќе бидат многу по-благи. Барем според најавите се очекува дека од септември можна е да има зголемување на ново инфицирани, но да се надеваме дека ќе бидеме внимателни. А ќе бидеме внимателни кон трошењето на парите, бидејќи парите во криза се многу скапи. Гордана Димитриевска Кочовска, член на извршниот комитет на ВМРО ДПМН, беше гостин во Кликплус. Ви благодарам, Кочовска. Ви благодарам и на вас за на поканата. Учеството и Димитар Ковачевски, заменик министер за финансии. Благодарам и на двајцата. Ви посакувам добро здравје и благодарам за учеството во Клик. Вам почитувани, ви благодарам за вниманието и како што велат. Домашниот есап никогаш не излегува онака на пазар, но сепак внимавајте со парите. Парите велат барем надлежните од финанси дека буџетот е стабилен. Добра ноќ и пријатно.